Стадион. Емисија за вашата вистина. Го имаме Владко Илиевски на линија, адвокат, застапник. Фактички апликацијата во Страсбур ја испрати токму Владко Илиевски. Владко, дали се слушаме? Јас ве слушам добро. Прво да ве прашам. Да, ве се слушаме добро. Да ве прашам како сте, како се дома децата, сопругата Јанкуловска, вие сте сопруг. За тие што не го знаат тоа на Гордана Јанкуловска, да ми дадете кратка информација на мене и на слушатели. Гордана е добро, храбро се држи. Знае дека правдата е на нејзина страна и кога тоа ќе излезе на виделина. Петар е исто добро и тој е храбро дете. Беше предмет на малтретирање тој уште пред да се роди. Така да во овие изминати 2 години кусур практично се научи да живее во такви околности. И мислам дека ќе се избориме до крај. Про вака веднаш одма порака пристигнува. Дали ве пече совеста кога истата ваква ситуација ја имаше со внуците, со керката на Велија? Зошто тогаш не реагиравте? Да. Сам соочени сте со вакви коментари, критики. Да, благодарам за прашањето. Добро е што го поставив това прашање, да се расчисти една за секогаш. Вакви тези сум слушал многу. Значи, као прво, Градана ниту обвинила некого, ниту осудила некого, ниту пак нарачала присуди против некого. Така што вакви споредби, вакви компарации апсолутно не се на место. А дури да е точно, што воопшто не е точно, дали е ова начинот на кој што треба да се тера правдата во оваа држава? Со одмазда. Ова е класична одмазда, политичка одмазда, од политички побуди, која не заслужува. Гордана апсолутно не заслужува ваков третман. Ако некој направил нешто за оваа држава, тоа е Гордана. Зборуваме за реакции во вистинско време. Зато добро, јас ви кажам, значи, ниту да нарачала пресуди Гордана, ниту обвинила некого, ниту осудила некого. Реков реакции во реално време. Зато што и во бомбите има каде што вашата сопруга вели сите ке завршиме во затвор вака. Иди, не би коментирал незаконски снимање разговори. Тие разговори беа ставани во контекст кој што одговараше на тогашната опозицијска партија, беа искористени за да дојдат на власт. Значи, брутално, без почитување на правото на приватност, одредени разговори кои што може би биле кажени некогаш во афект, во некоја нервоза или слично, може би постоеле пред тој разговор или после тој разговор, друг разговор кој што дава фрла поинакво светло на таа изјава, но од политички причини беше искористен и дел од тие разговори за да се врши политичка пресметка. Тоа е тоа. Добро, пред да поминеме на главната тема за која што ве повикав, уште околу проблематизирањето на постапката за спроведување на Јанкуловска и едно прашање, законски, може ли сопруг да биде адвокат на сопругата? Или може секој сам да се брани, така? Може да. Во однос на спроведувањето, добро и тоа што ме прашавте, сметам дека грубо се повредени законите, односно законот за извршување на санкции, бидејќи на Гордана Јанкуловска ниту и беше даден упатен акт, ниту и беше дадена можност самата да се пријави во затвор. Значи, тоа е, како да ви кажам, флаградно кршење на правата кои што таа ги има како осудено лице, ако и што ги дава законот за извршување на санкции, да може, нели, да, ако има услови, да бара и одлагање на извршувањето, и доколку или доколку не сака да бара одлагање, самата да си се упати на издржување на казната затвор. Бидејќи самиот закон пропишува можност за одлагање на извршувањето на казната доколку има за тоа оправдани причини.
Еве да ви поставам јас прашање, што би се случило доколку Гордана беше тешко болна тој ден? Или доколку Гордана имаше некој здравствен проблем од поблизок член на семејството? Значи, тоа се услови кои што законот ги пропишува и кои што даваат можност за одлагање на извршувањето на казната. Искрено да ви кажам, ние не планиравме одлагање, планиравме достоинствено како целиот процес, што се одзиваше од наша страна, значи, на достоинствен начин, да го завршиме со доброволно одење во затвор. Но тоа не и беше дозволено и буквално во 16 часот по пладнето и беше дадена пресудата, во 16.30 беше дојдено на врата за нејзино спроведување. Добро. Па сега кажете ми вие дали е тоа законски или не е законски. Продолжиме, Страсбург го споменувате и во процесот за случајот Тенк. Рековте таму на судиката Кацаска дека во Страсбург ќе ја гонат за пристрасност. Тест за пристрасност споменавте. Па тоа е еден од основите поради кои што сметам дека и беше ускратено правото на правично судење. Тоа е еден од елементите, бидејќи целата таа постапка од истрага, па еве до спроведување во затвор, беше крајно неправично. Тука има повеќе елементи на кои што јас биа темел апликацијата, сега не би излегвал во детали, но да, еден од тие елементи е и пристрасност. Дали некојаш и вие сте помислиле како еден од обвинетите кој што го има во повеќе процеси, поранешниот министер за транспорт и врски на Кејаске, вели, отиде главниот сега, тренирајте на мене, како на бокстерска врека, или како беше, отиде магарето, удирајте по самарот. А, да, тоа е вака една импресија која што секој, да речеме, граѓанин го ја доживува на тој начин. Ја не би коментирал сега, бидејќи, знаете, јас сум бил и дел од тој кабинет, таму сум работел, не би сакал да коментирам сега за мои предпоставени. Треба да се праша, значи, први министер за внатрешни работи, зашто дозволи да се случи тоа бедство, дали може би било предходно договорено или не, кој помогнал во спроведување на тоа бедство, бидејќи, еве, помина, може би 2 години скоро помина, јас не слишнав дека некој е осомничен или дека некој одговара за помагање при тоа бедство. Господин Илиевски, дали комунициравте во тие 2 години што ги споменавте со Груевски, вие или вашата сопруга? Не, апсолутно не. Ајде сега главното. Апликацијата во Страсбург. Една кратка ретроспектива. Кога ја поднесовте? Како? Што? Вака, значи, не е една апликација. Станува збор за 9 апликации. За 10 различни апликанти. Дел од нив се повторуваат се поклопуваат во повеќе представки, во повеќе апликации, бидејќи станува збор за различни предмети. Главно е тоа дека тезата наша е дека е повреден принципот на владење на правото, затоа што не се почитувала одлуката за аболиција, односно одлуките за аболиција, и на тој начин се овие лица биле предмет на кривично гонење, иако до тоа не требало да дојде. Тука, нели, се спомнува како кејсло Лекса против Словачка, каде што веќе има таква присуда од страна Европски суд за човекови права. Тоа би било вака во кратки црти. Каква е понатамошната процедура? Затоа што имаше спротиставени мислења. Прво, на кое што реагиравте, вие се спротиставите на министерот за правда Маричик, дека е понудена опција за договарај до 18 декември, така некако беше посекавање зборот. Видете, тука јас реагирав во
во делот на тоа дека допрва треба сега да се разгледува апликацијата. Значи, апликацијата, првата апликација е поднесена пред 3 години. И секако дека во овие 3 години судот пристапил кон првично разгледување на аргументите и на нашите тези, на правната аргументација, на фактичката состојба. И сега сме во таа фаза во која што сме, каде што е отпочнат период во кој што треба да се обидат двете страни, значи ние како апликанти и владата, да постигнат спогодба, пријателска спогодба, што е вообичаена фаза во текот на наносење на една одлука на Европски суд за човекови права, бидејќи секогаш Европски суд ги повикува спротивставените страни да се обидат да постигнат пријателска спогодба. Ова не е ништо поразлично од било кој друг предмет. Така што ова е еден дел од тој процес кој што почна да тече веќе многу подан. Не би влегувал повеќе во друга елаборација, бидејќи секој кажен збор може да негативно да влие на апликантите. И еве, оставам да ставиме простор да видиме дали ќе се постигне спогодба. Доколку не се постигне, во тој случај одиме во следната фаза, каде што владата треба да даде своја аргументација за фактите и за допуштеността и основаноста на апликациите, и потоа ние како апликанти се произнесуваме поднос на тие наводи, за да на крај судот пресече и утврди кој е во право. Вие подсетивте, јас да подсетам, првата апликација до судот во Страсбур била поднесена од поранешниот градоначалник на Битола Владимир Талевски пред 3 години на 3 ноември 2017 година. Потоа следувале уште 5 тужби од Македонија поврзани со облицијата на поранешниот председател Георги Иванов. Прашањата се познати веќе. Едно од нив е индивидуализацијата. Рековте дека не сакате премногу да навлегувате, да откривате работи кои што можат да бидат употребени. Подоста, меѓутоа е, може да го искоментирате тоа. Па јас мислам дека воопшто не е спорно индивидуализацијата. Има одлуки, одделни одлуки, за секоја одлука има потоа одделни решенија донесени од страна на председателот, кои се повикуваат на таа одлука и кои решенија фактички го операционализираат одлуката, бидејќи во тие решенија се наведени конкретните предмети, истражни предмети по кои веќе било постапувано, што мислам дека тука нема проблем. Околу другото, дали може да се отповика помилување? Па ние тврдиме дека не може, дека тоа што е направено спротивно на принципот на владење на правото. Но еве, да оставиме владата да аргументира да што мисли дека може. И дали воопшто помилување законско? Тоа е првото прашање, може. Меѓутоа, ајде да оставиме. Ве прашам нешто. Не се за сите испратени апликации. Дали постои преседан, ако судот постапи за овие 10, тој ќе важи за сите? Во принцип, да. Уште едно друго прашање. Не се опфатени сите предмети и сите обвинети од СЕО со аболиција. Што правиме со тие што не се аболирани? За нив тоа нема да важи. Еве, например, еден од најосудуваните, односно најголема казна која што добил, е Поповски, порано вработен во Министерството за внатрешни работи, Ѓоко Поповски. Тој не е аболиран. Да. А аболирани се и други дела кои што не се од СЕО. Првим воднос на тоа што е за СЕО. Факт е дека одредени предмети, значи цели предмети на СЕО, ниеден од лицава нема добиено аболиција. И тие предмети ќе се терат како што продолжиле. Не можеме да се повикуваме на аболиција. Конкретно за Тенк, да речеме, никој нема аболиција. Ни Ѓоко, ни Гордан. Со прифаќањето на аболицијата, цело време, за актуелниот пример Заев, опозицијата вели аболираниот. Со тоа што ја прифатил аболицијата, признал дека е виновен. Дали е од морални причини, на овој начин,
И вие или вашите клиенти ја прифаќаат вината со тоа што се повикуваат на аболицијата, не веруваат во собствената одбрана дека може на суд да ја докажат правдата, да ја докажат невиноста. Видете, не, тука не треба да се мешаат тие работи. Значи, аболицијата е донесена врз основа на одредени позиции кои што тогаш ги застапувал председателот на државата, на републиката. Ниту некој од оно ја што го знам, ниту некој од тие што се аболирани признале дека се виновни, ниту пак од оно што го знам верува дека се виновни. И историјата, односно овие години, покажа дека аболициите биле на место со оглед на тоа каква тенденциозност имаме во постапувањето од страна на судиите и обвинителите, и колку е неможно да се со правна аргументација, со изведување на теории на случај во рамките на судењата да се одбранат клиентите. Значи, класичен пример за тоа е Тенк, каде што буквално беа повредени сите принципи на правично судење, да не зборам за утврдената фактичка состојба, каде што крајно селективно беа ценети само од тие докази кои што беа во прилог на обвинителството, беа земени во предвид докази кои што не би смееле да се користат согласно Уставот и согласно Законот за кривична постапка. И сега ми трета мислата, значи, не, едноставно не, правата на одбраната не беа во целост остварен. И се испостави дека, според мене, дека тие аболиции со право биле дадени, затоа што во ова држава на регуларен начин не може некој да се одбрани. Че председателот не верувал во правниот систем, во правосудството, во судиите? Па не знам, тоа е моја предпоставка зашто се дадени аболициите, бидејќи све беше ова исполитизирано уште од самиот старт, значи од самите објавување на тие незаконски снимени разговори, и се создаде една перцепција во јавноста дека не е спорно дека овие луѓе се криминалци, туку дека само треба во најбрза можна постапка да бидат осудени, и тоа е тоа. Што далеко е од вистината. Јас ви благодарам за разговорот. Ти само за крај да ми кажете кои се вашите предпоставки како одбрана согласно до сегашното искуство, колку би траело тоа? До крајот на наредната година, средината, какви се... Бидете оптимистички би можело за една година, дури и може би до крајот на предпочетокот на летните одмори следната година да биде завршено. Зошто да не биде побрзо? Затоа што од таа одлука зависи и судството, зависи и правење трошоци на овие процеси кои што се во тек. Ако на време каже... Бидејќи, ви кажа, значи, има одреден период во кој што треба да се обидеме да постигнеме спогодба, потоа има период во кој што треба да се произнесе владата, па период во кој што ние треба да се произнесеме, па потоа период во кој што судот треба да го стави сето тоа на куп и да пресече, сето тоа одзема време. Но, еве, доколку владата е доблесна, може, ако нема намера да преговара, одма да каже дека нема намера да преговара, па да идеме веднаш на тој дел кој што се однесува на истакнување на забелешки по однос на допуштеността и основаноста на апликацијата. Пријателска спогодба. Тоа значи, треба спогодите за обештетување. Колку пари би барале? Малку да ја вулгаризираме. Не. Значи, обештетувањето е намалку битно во конкретниот случај. Но, ви викам, не би излегувал сега со било какви коментари, кои се нашите очекувања или слично. Напотек е владата, да видиме дали ти има што, имат нешто да предложат, дали се заинтересирани, па понатака ќе видиме како ќе се одвиват разговорите. Благодарам. Стадион. Емисија за вашата вистина.